13 нови хоризонтални, центрифугални, потопни и столбни пумпи за вода планира да набави комуналното претпријатие Водовод пред почетокот на пролетната сезона. Со тоа би требало да се задоволат потребите за обврските што ги има претпријатието околу хортикултурното одржување на јавните површини, но и за обезбедување вода за други потреби. Јавниот повик за понудувач на опремата е веќе објавен, при што за набавката е планирано да се потрошат над 1 милион и 200 илјади денари, без обврските за данок на додадена вредност. Според техничката спецификација, пумпите се со различна моќ и проток. Освен опремата, фирмата што ќе се јави како понудувач треба да ја обезбеди и монтажата, како и придружните материјали за неа, како и тестирањето на пумпите пред почетокот на користењето. Исто така, неопходно е да се испорача и соодветната електрична опрема за непречено функционирање на набавените пумпи. Со оглед што јавниот повик трае до 11 март, доколку процедурата за набавката помине според планирањата, добавувачот има обврска испораката и инсталацијата на опремата да го заврши во период од еден месец, односно токму за престојната пролетна сезона. Слична набавка имаше и пред две години, кога за потребите на комуналното претпријатие на фирмата добавувач Ваталко од Скопје и беа исплатени нешто повеќе од 1 милион и 400 илјади денари.